со проектот енергетско ефикасни фасади ќе им овозможиме на граѓаните да ги намалат трошоците за грејење и ладење. Ќе донесеме програма за субвенционирање на трошоците за изградба за енергетско ефикасни фасади на колективните стамбени згради, која вклучува финансирање на најмногу 80% од вредноста на инвестицијата со општински средства. Зелените ѕидови и зелените покриви како алтернативни начини на озеленување се од особено значење за намалување на загаденоста на воздухот и бучавот. Секој новоизграден зелен покрив на стамбени куќи и згради ќе биде ослободен од надоместокот за комуналии. Придобивките од зелениот покрив ќе овозможат термичка изолација на домот, што е научно докажено дека зелените ѕидови и покриви се над 60% поефикасни од другите форми на зеленило. Ќе воведеме интегриран систем за управување со отпад со изградба на подземни контејнери во централното градско подрече, наменети за примарна селекција на отпадот.